Девет лица кои учествувале во тепачките во кој е повреден кандидатот за градоначалник на Шутоо Ризери и актуелен градоначалник дали исказ во МВР. Од полицијата велат дека најверојатно таа бројка ќе расте. Според информациите од полицијата, од овие девет лица кои дошле во полициска станица, има учесници од двете групи. Од МВР велат дека се уште прибираат докази за понатамошно постапување и додаваат дека ниту еден инцидент нема да помине без санкции. Преземени се мерки за расчистување на кривично-правниот настан. Идентификувани се и повикани на разговор 9 лица кои учествувале во тепачката и во постапка е прибирањето докази за понатамошно постапување. Министерството за внатрешни работи најостро ги осудува сите облици на насилство, а особено во текот на изборниот процес. Потенцираме дека ниту еден инцидент нема да се толерира. Секаков обид за нарушување на демократскиот изборен процес и загрозување на безбедноста на граѓаните ќе биде санкциониран. Обвинувањата кои Амди Байрам ги изнесе во јавноста се насочени кон едно семејство во Шутоо Ризари, за кое Байрам тврди дека дејствувало по наредба на представници на СДСМ од таа општина. Байрам потенцираше дека се работи за изборни притисоци, а го обвини МВР дека се обидува да го прикрие настанот. Дел од нападачите според него вчера биле донесени во полициска станица, придружувани од пратеникот Курто Дудуш и неговиот соработник Неждет Мустафа. Тоа ги има изнемено и земено. Партијата од Социјалдемократски сојуз од штабот, лично Неждет Мустафа е главниот иницијатор што ги носи таму, синовите негови, Куцо Дудуш, пратеникот кој е во собрание, од Социјалдемократски сојуз. Тоа е обид на убиство. Обид на убиство, сака да е за тајашка работата која е на тепачка обична. Екипата на телевизија 24 се обиде да добие коментар од Дудуш за обвинувањата, но тој не одговараше на телефонските повици. Вчера од СДСМ, чи кандидате Дудуш го осудија инцидентот, осуда стигна и од ВМРО ДПМН, од каде побараа итно да се расчисти случајот. Байрам е се уште во болница и состојбата му е стабилна.